Дали знаете кој не добива доволно внимание? Тоа се момчињата. Постои ден на девојките, на жената. Но ниту еден од овие не ја представуваат прекрасната личност која што ве трпи секој ден, а тоа е вашето момче. Добро знаеме дека не е лесно да се живее со нас. Добро па со кое? Сепак заслужуваме внимание затоа што ви го правиме животот подобар. Овој ден е одличен изговор за да му покажете на вашиот партнер колку го цените и сакате. Сега следува сцена. За почеток стартуваме со шоубиз. Ова е најактуелно. Джиджи Хадид ја искористи слободната вечер без ангажмани на мудната писта за да помине време со својот цакан Зейн Малик. 21-годишната манекинка, која е дел од ревиите на речиси сите врвни дизајнери, и 23-годишниот пејач беа фотографирани додека си разменуваа нежни погледи пред и за време на ревијата на Живанши во Париз. Облечена во рулка од познатиот француски моден бренд, Джиджи од првиот ред го следеше мудното шоу на која дизајнерот Рикардо Тише ги презентираше своите креации. Се уште не сме сигурни дали се работи за трудничко стомалче или обилна вечера. Имено, убавата пијачка се појави за прв пат во јавноста, откако се проширија гласини за низината бременост. Но наместо да ги замолчи, Шерил Кол дополнително ги вжеши шпекулациите. Кол, која е позната по својата беспрекорна линија, се појави во тесен црн комбилезон во кој се надзираше стомаче. Сепак, таа ниту ги призна, ниту ги отфрли шпекулациите за бременоста. Папараците ја уловија незината мајка како купува перниче за трудници, а Шерил почна да ги издигнува слигите на Инстаграм каде и се гледа стомакот. Сепак, тоа што е најинтересно, што е шпекулациите дека таткото на бебето е 23-годишниот Лиам Пейн, со кој е во врска од 2015 година. Пейн, покрај тоа што е член на групата One Direction, е дури 10 години помлад од Шерил, а кога се запознале во 2008 година, тој имал само 15 години. Во секој случај, добро е што почекале. Британското кралско семејство ја заврши 8-дневната турнија во Канада. Војводката Кетрин, принцот Вилиам и нивните две деца одлетаат за Лондон од пристаништето во Викторија. За време на нивното последно појавување пред канадската јавност, Кетрин изгледаше беспрекорно во палтото од Кетрин Вокер, кој беше умилен бренд на принцесата Диана. На десната страна таа повторно го носеше дијамантскиот брош во форма на јаворов лист, што е национален символ на Канада. Својот стајлинг шармантата сопруга на принцот Вилиам го надополни со чевли од LK Bennett. По повод роденденот на шопинг центарот Сити Мол, хрватската поп атракција Даниела Мартиновик присуствуваше во Македонија, која што ги отпеа песните кои што секогаш ја разнежнуваат македонската публика. Нашата екипа разговараше со хрватската звезда пред настапот, да ги погледнеме деталите. Во организацијата на Обштина Карпош во саботата со почеток во 12 часот, пред платото на Скопје Сити Мол започна традиционалната манифестација «Ем умеам, ем можам». Веќе по 14-ти пат со подршка на локалната самоуправа се поставија 40 штандови на кои беа изложени производите на 15 домашни занаетчии, како и артикли на 25 реномирани македонски производители. Што се однесува до културниот блок, напладне започна детска програма со многу музика и танци, во изведба на дечињата од градинките и основните училишта од Општина Карпош. Забавата за повозрастните започна во 18:30 часот со концерт на популярната македонска поп група Нокаут, кој беа одлична најава за мега концертот на хрватската поп звезда Даниела Мартиновик, која започна во 20 часот и 30 минути. Екипата на телевизија Нова разговараше со балканската звезда Даниела Мартиновик. Таа пред настапот имаше време да прошета и да проба вкусната традиционална храна, оваа се незините впечатоци. Па знаете што, ово што сам до сада видела ми се јако допада. Но меѓутим, едва чекам заправо изаќи на сцену, на бину да запјевам, јер мислим да луѓи највише раде ту атмосферу и ту љубав која е највеќа од свека. Таа е една од омилените пејачки на луѓето кај нас и сигурни сме дека ретко кој не ги знае незините песни. Баш ма хвала, знате зашто? Затоа што ја толку волим Македонија и тоа е таа љубав узајамна и тоа се не може покидат. Але заиста, кажам, у веќини случаја тешко ми е тоа понаљати толку пута, али ја се заиста толку добро осеќам овде, да осим пјесама вероятно тоа луѓи јако добро осеќа. Не само што и публиката ја сака, таа ја обожава Македонија и едва е чекала да пристигне овде. Што ќе вам реч, прије него што се реченица уопче довела до краја, ја сам рекла да.
Zato što smo već prethodnih godina planirali ovaj moj nastup koji se nije izrealizirao, tako da sam sva napeta čekala trenutak kad ću doći tu. Se nadavam дека сите што присуствувавте имавте одлична забава, а за сите оние кои не присуствуваа, со сигурност многу пропуштиле. Синоќа заврши Виноскоп 2016, кој започна на 28 септември, а се одржа на площадот Мајка Тереза. Настапот го затвори познатиот македонски пејач Владо Јановски. Да ги погледнеме деталите. Синоќа заврши 10 јубилеен Виноскоп во Скопје, кој започна на 28 септември, а се одржа на площадот Мајка Тереза. Ове пат организаторите акцент ставија на музичкиот дел, каде во тие 4 вечери имаше музика за сечи вкус. На сцената беа Владо Јаневски, Мики Јовановски Џафер, Александар Тарабунов и уште неколку други. Оваа година Владо Јаневски го затвори 10 јубилејното издание на Виноскоп. Тој е познат по романтични песни, а виното, музиката и љубовта се добра мешавина. Па да, тоа е стара вистина. Е, дури и младите како вас ја знаат таа стара вистина дека виното и музиката и љубовта се мешавина добра. Затоа ги има и во песните, затоа секогаш кога се заљубени се точи вино. И се тоа така убаво измешено, така да вакви Виноскоп настани се секогаш добра прилика за сите три работи. И да се заљуби човек, и да запее, и да се напие. Дали мислите дека овие настани се добри за нашата македонска музика? И како не е добро? Сигурно дека е во денешно време кога некој ќе направи бина светло и ќе ги пушти луѓето без пари да слушаат музика, и нешто што обично се плаќа кога ќе им се подари на луѓето бесплатен настан, сигурно дека ќе убарам. Дај Боже има што повеќе. Па секако дека да, секој настан каде што може да се отсвири, каде што може да настапат македонски артисти, што повеќе отколку другите балкански артисти, значи те поволна околност за нив. Мислам како македонски артист, нам колку е тешко да добиеш свирка, да добиеш концерт, така да ги поздравуваме настани, нека се во што поголем број. Покрај виното и музиката имаш и романтичен момент. На Виноскоп. Како сте задоволни до сега? Дали имате учествувано во претходните години? Да, мислам дека ова ни е втор или трет настап, ми се чини втор. Овој пат на една друга, поинаква локација. За мене нешто ново, во секој случај многу пријатно. Од организацијски аспект можам да кажам близу до совршено, затоа што совршено никој пат не може да биде до крај. Меѓутоа, од секој аспект гледано, многу убав народ, многу млад народ, така да атмосферата посекако е многу пријатна. Свирев, мислам дека пред 2 години на Виноскоп, со мојот бенд Шајн, и супер, одлично е. Одлична можност да луѓево се подружат меѓу себе, да се напијат по некоја пијачка, вино, било што, така да супер настан. Мислам, допаѓа многу. Во текот на изминатите 10 години, фестивалот стана заштитен знак на истината во Скопје, како и привлечна туристичка атракција за голем број странски туристи, кои секоја година ги има во поголем број. Уживајте во прегратите на своите сакани. Јас овде ви кажувам чао, а ние се гледаме утре на истата фреквенција.